На државниот натпревар „Лидер на струка“, кој се одржа во Средното училиште „Васил Антевски“ Дрен во Скопје, учествуваа средношколките од Средното општинско училиште „Јане Сандански“ од Струмица. Оттаму се вратија задоволни од постигнатиот успех. На натпреварот се натпреварувале ученици од повеќе образовни профили, и тоа деловен, правен, економски и банкарски техничар. Слободанка Пандева се натпреварувала во образовниот профил економски техничар и го освоила четвртото место под менторство на професорката Полина Ашикова. Јас и Елена Вчева учествувавме на државниот натпревар „Лидер на струка“ кој се одржа во Скопје во Средното училиште „Васил Антевски“. Се натпреварував во профилот економски техничар и се здобив со четвртото место под менторство на професорката Полина Ашикова. Елена Вучева се натпреварувала во образовниот профил банкарски техничар и го освоила второто место под менторство на професорката Ленче Пиличева. На натпреварот се натпреваруваа ученици од повеќе образовни профили, и тоа деловен, правен, економски и банкарски техничар. Јас се натпреварував во образовниот профил банкарски техничар и се здобив со втора награда, односно второ место, под менторство на професорката Ленче Пиличева. Средношколките од натпреварот се вратија задоволни од постигнатиот успех и, како што рекоа, се надеваат дека и во иднина ќе имаат можност повторно да учествуваат на вакви натпревари и да стекнуваат поголемо знаење.